Ниските температури кои предизвикаа штети на лозовите насади и овошките ги остави без сон кои се занимаваат со овие култури. Лозарите велат дека се уште е рано да се утврдат штетите и дека штетата нема да биде мала, а можно е на виновата лоза последици да има и следната година. Агрономите препорачуваат предпазливи мерки во заштитата на земјоделските култури. Односно, после измрзнувањето да се интервенира со средства кои што содржат аминокиселини, кои што ќе придонесат до побрзо регенерирање на измрзнатите делови од растенијата. Тоа се препорачува на 5 до 7 дена да се повтори, со тоа што самото растение останува понатаму само да се бори. Но кога ќе има присутни аминокиселини, оштетеното растение побрзо се регенерира. Агрономите велат дека се можни оштетувања и во туто на производството, кај одгледувањето на расладот во градинарството на отворено. Деновиве има и неколку комисии во мешовет состав кои ќе утврдат штетата, а потоа ќе следи одредување на процентот на штети и висината на надоместот, кој треба да го добијат за сегнатите. Земјоделците да ја обезбедат потребната документација. Додека пак денеска се прелеа чашата и кај земедолците, кои се незадоволни од неисплатените субвенции и манипулациите за тоа зошто е блокирана исплатата. Земедолците денес со цела Македонија излегува на протест, блокираа неколку патни правци и најавија масовен протест со трактори, стока и механизација доколку не се сретнат со министерот за финансии Кирил Миновски и министерот за земјоделство Михаил Цветков.